Ova zemlja nekoga se vikala Peonija. Peoncite se naselile okolo rekata Axios ili po naški Vardar. Homer pišu vas za peoncite sojuznici na Trojancite i zanimnite kraljevi. Vladetelite na Peonija kovale svoji pari koji nesomneno svedočat za samostojnost na peoncite vo vreme to od 4. ili 3. vek pred našata era. Peoncite vodele borbi so Makedoncite. Тие успеале да навлезат во Македонија за време на владењето на Филип II, кој со нив се нагодил, а потоа ги совладал. По смртта на Аристон, започнуваат династички борби кои понатаму ја ослабуваат Пеонија. Тогаш македонците го завземаат јужниот дел на Пеонија и го градат градот Антигона. Дарданците го освојуваат северниот дел на Пеонија. Првиот сочуван извор за стоби е забележан со победата на македонскиот крал Филип V врз дарданците во близината на Стоби во 197 година пред нашата ера. Со римските освојувања на овие краишта 167 година пред нашата ера, Македонија е поделена на 4 медии или области, а во втората, третата и четвртата медија влегла територијата на Пеонија. Стоби тогаш станал центар за трговија со сол на третата медија. Дури за време на владењето на Август во 31-та година пред нашата ера, во градот настануваат значајни промени. Стоби се шири, несомнено поради зголемувањето на населението и трговијата со сол. На камениот праг на портата се гледаат трагови од многуте запрежни коли кои што поминале низ неа. Од улицата Вија Сакра, па преку градската порта, патот водел кон другиот антички град, Хераклеа Линкестис. На овој округол камен се наоѓала градската вага. Тоа било царината. Секоја роба која била внесувана во градот морала да се измери и да се плати царина. Интензивното проширување на градот може да се поврзе со подигнувањето на неговиот статус во ранг на муниципиум, што Стоби го имал уште во 69-та година од нашата ера, кога во него почнале да се коваат пари од разни типови со надписи «Муниципиум Стобенсиум». Во него римјаните држале своји легии. Ислужените легионари ги населувале во градот, па така во краток период се развила многу бројна колонија. Граѓаните на Стоби уживале римско граѓанско право и го користеле Ius Italicium, т.е. биле граѓани на Рим и припаѓале на римските племиња Емилија и Троментина. Во текот на раниот и средниот царски период, градот ја достигнал несомнено својата кулминација во економскиот развиток и во него владеела благосостојба. Постоел обичај императорот од време на време да ја обиколи својата империја. Во таков случај граѓаните го дочекувале својот император со лавров венец и во негова чест правеле биста. Слична биста на оваа што се наоѓа во музеот на Стоби е пронајдена и во Мала Азија каде што императорот бил. Императорот Теодосије I го посетил Стоби во јуни 388 година од нашата ера. Тука издал два едикта. Во едниот ја издал наредбата за прогонство на еретици,
а со вториот ги забранил јавните дискусии на верски теми. За време на неговиот престој во Стоби, тој секако одседнал во најголемата и најелегантната куќа во Стоби. Меѓу досега од копаните згради, раскошно украсената зграда која се наоѓа источно од улицата Вија Теодосија, најсигурно е онаа која го примила царскиот гостин. Бидејќи името на собственикот на оваа резиденција не е познато, можеме да ја наречеме Теодосијанска палата во спомен на посетата на императорот. Посетата на императорот на Стоби сведочи за важноста на овој град кој што се наоѓа на важна сообраќајна артерија. Тесалоника, Хајсус, Сирмиум, која што кај Стоби се вкрстува со патот од Сердина, Хераклеа и прочуената Вија Игнација. Долж источната страна на палатата на Теодосије се наоѓа четириаголен базен, а над него седум ниши, врамени со столбчиња од зелен мермер, осум пијадестали од сивкасто бел мермер, украсени со спирални танелури, се наоѓаат внатре во базенот. На пијадесталите биле поставени статуи. Од двете страни на фонтаната се наоѓаат мали плитки базени, кои што сигурно ги наводнувале двете цветни тераси. При ископувањата, пронајдени се поголем број статуи од касно-елинистичкиот и рано-царскиот период. Од сите тие, најубави се двете статуи на сатир од бронза, двете голи афродити од мермер и мермерната глава на Посейдон со позлатена коса. Положбата на античкиот град, на левиот брег на реката Црна, на местото каде што таа се влева во Вардар, први ја уочиле фон Хан и Леон Хейзи, кои независно еден од друг во 1850-та, односно 60-та година, патувале низ овие краишта поради испитување. Меѓутоа, до ископување веднаш не дошло. Краткотрени испитувања вршени се уште 1902 година од фон Премерштајн и Никола Вулич, при што се пронајдени и забележени известен број надписи. За време на Првата светска војна, германските војници откриле некои делови од епископската базилика, а работеле и на некои други места. Сепак, систематските ископувања на локалитетот започнале дури 1934 година, а биле започнати од Народниот музеј во Белград. Работата на локалитетот со помал обем траела се до 1940 година. За време на тие ископувања пронајдени се
големи површини од западниот и средниот дел на античкиот град. Од 1955 година вршени се испитувања на стоби при конзерваторските проекти на Заводот за заштита на споменици на Македонија. Smithsonian Institution е покровител на новиот проект за ископување на стоби што го изведува Универзитетот на Тексас во Остин заедно со Народниот музеј во Тито Велес. Ископувањата започна 1970 година и се изведуваат секоја година. Театарот е изграден во втори или почетокот на трети век, а многу е сличен на старите грчки театри. Главните делови на театарот се гледалиштето, оркестрата и сцената кои се изградени независно едно од друго. Зградата на сцената немала бина, туку современо изградена фасада која служела како позадина за представите кои се играле во оркестрата. Очеда, ластар млад народот Кадмов стар, што седнавте на собрани со гранчиња маслинови молитвени во рацете, а градов сиот полн со чад од темјан лут, од пеења и лелеци се залиптал. Јас дојдов тука сам, без да чујам од други гласници за тоа. Лично јас, кој сите славен Едип ме нарековте. Речи жрецу, што сте дошле. Ве плаши идното и пак дојденото. Тебе ти прилега да зборуваш за другите. Јас готов сум да тешам. Без душа би бил да останам пред тажна гледка вака студен. О, Едипе, владетелу на Двоев крај. Крај твоите жртвеници наседнати не гледаш што сме. Едни слаби за лед далечина, а други стари жреци си. Јас, Зевсов жрец, а тие одбор момчиња. А другиов пак народ чет овенчан крај двата храма на Палада, кај што е жртвеникот на Аполо на пророкот. Ти гледаш сам. Голула бура градов наш, и пропаѓа вона море крваво. Од светото што гние секој земен плод. Добитокот во стада така умира. А плодот мајчин гине в утроба. Во градов чума бесне. И страшен бог без престан фрла игле отровни жар. Се пусти домот Кадмов. Плач, богате е тој мрачен хат, тој пекол црн. Не те сметам за рамен на боговите. Ни јас, ни овие момци што овде поседнале. Но ти, ти прв си борец меѓу луѓето, сред неволи на животот, сред бурите испратен од тие гневни богови. Од крвав данок, градов најго спаси ти,
што должни го даваме на свингата, но ништо од нас не узна, не научи, а помогнат од Бога ти не спаси нас. И сега Едипе, о главо најумна, кон тебе поглед креваме, те молиме, избави не. Ти најдобар од сите луѓе биди смел. Исправи го ти градов, грижи се за се. И сега, овој крај те вика спасител, затоа што си готов пак да сториш се, да нема кој да рече, тој не крена, тој не погуби. Закрепни го градов наш со се. Покажеш и сега тако како што ни дојде. Кога среќа надеж и добра коп ми донесе. Видеќи знај, ќе сакаш ли да владееш ко сега тука? Подобро да владееш со луѓе, а не со градот пуст. Не ми е непознато пошто сте дошле вие. Добро гледам јас, зло страдате. Но иако страдате, никој од вас ко мене не страда. Болот ваш на еден се однесува, на еден само и на никој друг. А јас заеднички во душа вас избирам жал. За тебе, за мене, за него, за градов, за сите. Зар мислите го будите за спаниот од тешка мрза? Не. Сум плачел не еднаш. Сум талкал не еднаш ни спатјето на грижите заплеткани. Јас една надеж имам. Таа е на пат. Креона го пратив брат да жена ми во Делфи, за да прашав блескав Фебов храм, со каков збор и дело градов да го спасам. Се плашам за него. За чудо доцни тој. Но штом ќе пристигне, да бидам бедник, ако се не извршам што Богот ќе заповеда. А сега станете од скалите. Гранчињата кренете ги од жртвеник. Викнете го на Кадма тука родот цел. Ќе сторам се. Ил среќни со Аполона, ил пак со Аполон ќе паднеме. Зар не? Патроните на театарот ги обележувале седиштата со своите имиња. Еве јас седам на едно од тие седишта и се надевам дека власникот нема да ми замери. Патроните своето право да седат на определено место го објавувале со врежување на почетните букви или некоја друга пополна форма на своето име. Поделбата на седиштата очигледно се вршела врз основа на племенската припадност, бидејќи во гледалиштето се пронајдени имињата на пет племиња: Терентија, Валерија, Мартија, Меркурија и Вибија. Театарот при крајот на трети век бил претворен во арена за борба на гладиаторите со дивите животни. Арената била доградена со ѕид за посигурно да ги одвои гледачите од настаните во арената. Театарот Арена престанал да се употребува со издавањето на царскиот едикт на Константин Велики, со кој се забранува борбата на гладиаторите и дивите животни во 325-та година. Иако што би се наоѓа меѓу две реки, проблемот за снабдување на градот со вода не бил наједноставен. Овде ја гледаме градската чешма изградена за потребите на населението. Од трите лули, вградени на три плочи, на предниот ѕид од правоаголниот резервуар, водата течела во камени корита. Чешмата се снабдувала со вода од аквадуктот кој се уште не е ископан. Thank you.
Ovo je gradežen kompleks. Не бил резиденција само на еден човек, туку повеќе резиденции каде живеела една голема фамилија. Веројатно е дека некои западни одеи биле наполно одвоени и дека во нив биле сместени мали дуќани. Во секој случај, фамилијата на Перистерија ја заземала во најмала рака зградата во јужниот дел од тој комплекс, што се гледа од еден надпис на мозаичниот под. Дворот под ведро небо е многу интересен поради фонтаната во која е вграден еден рано римски надгробен споменик, кој што служел како украс. На релефот се прикажани двајца мажи и една жена, сигурно членови на една фамилија, во друштво на дете бог, Телесфор, хтонско божество. На разни делови на локалитетот пронајдени се докази за тоа дека граѓаните на Стоби го обожувале Телесфора од август, од времето на август, па се до половината на трети век. Секој голем град има своји пороци. Така ни Стоби не бил исклучок. Во оваа просторија, покрај мермерната табла, пронајден е и бронзен таз кој несомнено служел за фрлање на коцките, како и неколку коцки. Во средината на просторијата се наоѓала мала фонтана, а покрај зидовите мермерни клупи. Исто така пронајдени се и 4 кади за бањање. Секоја од нив можела да собере еден до двајца луѓе. Според опременоста на просторијата, можеме да заклучиме дека патроните оваа куќа ја користеле и за други забави, а не само за коцкање. Коцкарницата работела во доцна римскиот период и дури по дополнителните ископувања ќе можеме да кажеме нешто повеќе за неа. После бурно проведената ноќ, граѓаните на Стоби сакале да се освежат и да се искапат. За таа цел, во градот им стоеле на располагање две бањи, малата женска и големата бања. Се предпоставува дека малата бања била на располагање на жените од градот поради пронајдените женски украси во одводните канали. Под мермерната плоча на бањата пронајден е и скелет на бебе кое било фрлено во термите за насилно да умре. Интересна е реконструкцијата на овој злочин кој што сега после толку векови е откриен. Се предпоставува дека некоја жена го има родено во бањата и фрлено во врелината на пареата во термите за да го сокрие своето зло дело. Секоја цивилизација има и свое наличие. Но да се вратиме на големите достигања на старите градители. Големата бања била откопувана во текот на 1931 и 32 година, а конзерваторските работи се вршени во текот на 1960 година. Најпрво се влегувало во голема просторија која служела како аподериум. Долж зидовите украсени со мермерни инкрустрации стоела клупа. Во зидот се направени отвори каде што патроните ги оставале своите обувки, а на клупата и својата гардероба. Оттука се симнувало низ широки скали во просторија со речиси квадратна форма. Во неа имало две ниши во кои се наоѓале статуи. Големата просторија на хипокаустот, во која од главната просторија се влегувало преку издигнатата платформа, има една средишна апсида. Подот бил од мермер. Остатоците од 6 мермерни базени за вода биле сместени во апсидата и околу двете нејзини страни. Интересно е што во аподериумот била пронајдена статуа на човек со брада, која потекнува од средноцарскиот период, и статуа на Венера од уште постар датум. Двете статуи се наоѓаат во Народниот музеј во Белград. Во следната епизода ќе го проследиме развитокот на градот во рано христијанскиот период, сведо уништувањето на градот од страна на освојувачите и природните непогоди.